Ветуваме дека во наредните 4 години, во слободните економски зони, а и тука кај Тетово, како што знаете, се гради слободна економска зона, ќе дојдат најмалку 30 нови фабрики, 30 нови компании, кои ќе отворат најмалку 10.000 работни места. Можеби и повеќе, но јас сепак одам со една безбедна бројка во која што сум прилично сигурен дека ќе биде реализирана, за да не се случи некоја ситуација, па потоа да ни биде непријатно да се појавиме пред вас. Тоа е она на што ние најмногу сме фокусирани. И токму затоа сакам да кажам дека ова е влада која што веќе стекна и одредено сериозно искуство. Продолжувањето со овој тим ќе значи целото тоа искуство и знаење што се придоби во овие години да се материализира во нови економски проекти, во нови образовни проекти, во нови проекти во здравството, во нови проекти во земјоделието и во сите други области. На пример, предвидуваме во наредните 4 години и набавка на нови 300.000 таблет компјутери за сите ученици во основните и средните училишта низ цела Македонија.